Почитувана министерке, добро дојдовте во собранието. Јас воопшто не се согласувам со вашата идилична читанка за Законот за енергетика. Имено прво, овој закон е директно препишан од директивите на Европската Унија, без никаква адаптација, освен во делот на регулирање на регулаторните тела, кој што е нормално. Уште и тоа го имавте пропуштено, па моравме со амандмани да го поправаме. Тоа е една работа. Значи, законот е типична правна регулатива и постапка на владата како нивна заложба за еврофундаментализмот. Директивата која ја споменувате тука, која што е преточена, буквално преведена, може и на некои места и многу лошо преведена за жал, но тоа и не е толку опасно, колку што содржината во целост на овој закон, која енергијата ја третира како трговска стока, а не како јавна услуга, а тоа во Македонија е многу опасно, заради тоа што се уште, барем малку, енергетските капацитети се во државна сопственост и електричната енергија се уште врши некаква функција на јавна услуга. Со овој закон ќе се случи дополнителна либерализација, ќе го отвори пазарот не само за странски капитал, туку и за сомничави дилови помеѓу македонската политичка елита и приватниот капитал, каде што капацитетите енергетски дополнително ќе преминат во приватни раце и со тоа социјалната улога која што би требало да ја има државата во однос на снабдување на електричната енергија и другите енергенси ќе се загрози. Имаме директива која ја промовира идејата на енергетски граѓани или активни потрошувачи, што во контекст на Република Македонија, каде што скоро 1/3 од луѓето едвај можат да ја платат сметката за струја на месечно ниво, оваа можност ќе се претвори само можност за побогатите, односно за елитите во оваа држава, и само они ќе можат да имаат бенефиции токму од оваа можност како активни потрошувачи. Понатаму имаме една и, како што спомнав на почетокот, една еден геополитички предизвик кој што ќе се случи со носењето на овој закон, а тоа е дека ние дополнително ќе бидеме зависни од увозна струја. Верувам дека под олеснување дека ќе можеме слободно да си купуваме струја од европскиот пазар, ќе ни се намалат производствените капацитети на електрична енергија, што значи дека во иднина ќе поскапи електричната енергија. А вие ветувавте дека таа ќе поевтини. Тоа нема да се случи. Веднаш настапување на сила на вашата влада, електричната енергија се поскапи и очекувам и предвидувам дека таа уште повеќе ќе биде поскапена во иднина, токму како директен резултат на носење и на имплементирање на овој закон. Понатаму, со влегување во сила на овој закон, уште еднаш ќе се направи диференцијација помеѓу центарот на Европа, каде што централните земји, Германија, Франција, Холандија, земете било која, оваа директива ја спроведуваат многу рестриктивно, односно ја спроведуваат онолку колку што е во нивниот национален интерес. А земите од периферија, како Македонија, која што, замислете, не е ни кандидат, не ги има ни отпочнато преговорите за Европска Унија, ние се доведуваме во ситуација да европската интеграција ни зависи од почитување на ваквите директиви на Европска Унија, кои што дополнително ќе не донесат во ситуација да мораме да слушаме директиви од Брисел дури и по овие стратешки важни прашања за Република Македонија.
Се согласувам во тоа дека овој закон ќе отвори можност, но тоа ќе биде можност за луѓето од политичкиот врв кои што поседуваат хидроцентрали и други енергетски капацитети да профитираат од сето ова, а граѓаните дополнително да го загубат и она кое што малку сега го имаат. Благодарам.